Речиси половина од председателите на основните и апелационите судови во земјава не доставиле анкетни листови за имотната состојба во законскиот рок. Антикорупцијска ги заврши проверките, од кои утврди и дека двајца председатели на судови не пријавиле имот, а кој го пронашле во други бази на податоци. Против овие председатели на судови, антикорупционерите ќе отворат прекршачни постапки, а сите сознанија за имотната состојба ќе се најдат и пред судскиот совет. Малку е поразителен фактот дека ако 31 судии кои што сме ги провериле, 14 од нив не го направиле тоа на време. Мислам, не е баш убав податок дека 50% од нив не е исполниле таа базична своја обврска. Сознанијата антикорупцијска ги сподели на дебата посветена на прочистувањето во правосудството. Првиот човек на судскиот совет Киро Здравев рече дека наскоро ќе отпочнат со оценка на работата на судиите и председателите на судовите. По донесувањето на актите за евалуација на судии, на председатели на судови, ќе се премине кон оценување на судиите, оценување на председателите, од причини што последното оценување е извршено во 2019 година. Власта уште подамна најави прочистување во правосудството, а првиот филтер за судиите и обвинителите е токму антикорупцијска. Сепак дел од експертите препорачуваат што поскоро да се утврди методологија за прочистување во правосудството, но и формирање на тело кое ќе ја спроведе целата операција. Подитно да се утврди методологија и да се започне со примената на методологијата за прочистување на судството. Воопшто не е лесно. Мораме да имаме еден оперативен орган од јавното обвинителство на Република Македонија. Јавниот обвинител за нас значи два, еден од негова оценка, јавни обвинители. Првичната идеја на актуелната власт беше ветинг во судството, но се пишмани откако стана јасно дека за тоа е потребно двотретинско мнозинство во собранието, а Европската Унија не виде потреба од таа операција.